Муслиманите на утринска намаз молитва, православните христијани на литургија во чест на основоположникот на Македонската православна црква. Денот на Свети Климент втора година се празнува како државен празник. Литургија во сите храмови, централната на Плаошник, каде и се наоѓаат моштите на Свети Климент. Премиерот Никола Груевски дојде во соборниот храм во Скопје, заедно со министерот за правда и председателот на комисијата за верски заедници. Голем ден за нас македонците, голем ден за христијаните. И ми беше задоволство утрово да бидам тука заедно со верниците во црквата. Свети Климент е заштитник на македонската држава, народ и култура, основоположник на древната Охридска архиепископија. Неговото дело конечно достојно се слави во Македонија. Добро е да ги почитуваме и празнуваме своите свети, зашто светиите немаат потреба од нас. Ние имаме потреба од нив, од нивните молитви, од нивната закрила, од нивното патронство. Свети Климент, заштитникот на Охрид, заштитник на македонската земја, на македонската црква, заштитник на македонската култура. Втора година поред, 9 декември, денот посветен на Свети Климент Охридски се одбележува како државен празник. Во соборниот храм во Скопје, кој го носи неговото име, во раните утрински часови се служеше литургија во чест на основачот на Македонската црква и на Охридскиот универзитет, најстар во Европа. Во времето на минатото бил честопати било посакувано да му се намали неговиот авторитет и почит, но секогаш тој е дел од небесата и еве до денеска се прославува и навистина се радуваме што имаме можност да го прославиме и ова година вака торжествено во нашиот преславен град. Свети Климент е еден од петте ученици на Кирил и Методи и во својата Охридска книжевна школа, попозната како прв словенски универзитет, обучил 3500 ученици за црковна богослужба и помагал во писменувањето на сиромашното население. Во чест на неговата просветителска дејност, во собранието традиционално беше доделена Државната награда за образование, култура, уметност и здравство. Ја добија меѓународниот семинар за македонски јазик, литература и култура. Агим Рушити, професор по математика од Куманово, професор доктор Вера Битракова Грозданова, археолог од Скопје, Миле Бошевски, библиотекар од Скопје и професор доктор Самуел Садикарио, ендокринолог од Скопје. Не би можеле денес да зборуваме за образование и култура доколку не се надоврземе на Климентовата традиција. Оваа награда ја прифаќаме како признание на нашата досегашна дејност во областта на образованието и воспитанието, уметноста и културата, здравството. Силен е мотивот да се пренесува знаење и да им се помага на другите. На церемонијата за доделување на наградите не присуствуваа министрите од владата, ниту представници на СДСМ, ДУИ и ДПА. На вистина е жално и во крајна линија нешто што треба да ги замисли сите тие политички партии кои што ги споменавте, зошто на овој ден кога се поклонуваме повторно, ќе кажам, пред македонската современа култура, пред македонското современо образование, здравство и достигнување во јавниот сектор, нема представници кои што исто така ќе се поклонат пред овие достигнувања. Од опозицијската СДСМ велат дека празникот го одбележале вчера вечер со присуството на Свечената академија во Охрид, каде што и било местото, бидејќи Свети Климент се смета за заштитник на овој град. На таа свеченост немало представници од власта. Од ДУИ велат дека не присуствувале на одбележувањето во собранието поради славењето на Бајрам, а од ДПА не коментираа.